Ликовниот уметник Никола Пијанманов ја постави неговата самостојна изложба „Вечнеење“ во Културниот информативен центар во Скопје. Изложбата е составена од дела кои ги поврзува една заедничка тема, а тоа е осаменоста и кревкоста на поединецот. Изложбата „Вечнеење“ ќе биде отворена до 19 ноември. Новиот творечки циклус на авторот Никола Пијанманов открива нова димензија на неговата ликовна уметност, како и начинот на кој тој како автор го доживува современиот човек, со сето бреме на модерното живеење, кое го принудува поединецот на вечно чекање и барање на смислата на постоење во овој живот во кој сѐ е минливо, преку поврзување и соединување со природата и духовната димензија. Почнуваме од Адам, па сѐ до човекот во современиот свет кој страда, се мачи, чека во чекалниците на болниците, чека за магнетна резонанца, чека, постојано чека во чекалници, го имам тој цел циклус, луѓето што чекаат. И тоа едно чекање во вториот салон, во Империјал 2, се претвора во некоја преобразба каде што човекот се губи во природата. Не се губи како личност, туку се топи во неа и се обидува да го најде знакот, смислата на својот живот, дали вреди да се чека, која е смислата на постоењето, каде одиме ние. Адам сепак има една голема надеж, а тоа е вечнеењето. Затоа ја насловив така изложбата. Тоа е една исконска жед и мечта кон вечноста. Изложбата „Вечнеење“ на Никола Пијанманов ќе биде отворена во Културно-информативниот центар Скопје сѐ до 19 ноември.